Општина Македонска Каменица инвестираше 3 милиони во нова опрема за јавното комунално предпријатие. И тоа едната која што сме овде, која што гледаме, тоа е една градежна машина која што ќе служи за изградба на водоводни и канализациони системи, но и за одржувањето на каналите во селските средини. Една машина за чистење на главните сообраќајници во општина Македонска Каменица, како и машина за просипување на сол за одржување на патиштата во зимски услови. Од оваа година јавното предпријатие е со проширени надлежности. Оваа година јавното предпријатие го доби и тендерот за зимско одржување на патиштата. Се надеваме дека во наредната година дека исто така ќе имаме некоја помош од општината, со што би ја зголемиле ефикасноста на работата и би одговориле на барањето на граѓаните на општина Македонска Каменица. Дел од набавената опрема веднаш беше ставена во функција, односно ангажирана за изградба на канализација. За сега нема канализација. Од колку години? Јас сум 84 години. Да. Канализација нема, пат немаше. Канализација добро се прави, убаво се прави сега, убаво. И улици, и пати, убаво се прави сега. Новата опрема е почеток. До крајот на годината, Каменичка река планира обнова на возниот парк и подобрување на услугите за граѓаните.